Програмата за обезбедување на 81.000 денари како деветмесечен надоместок за породилно отсуство на жените земјоделки во иднина државата планира да стане и системско решение преку измена на Законот за работни односи и задолжително здравствено осигурување. Ова беше посочено на денешната трибина со земјоделците во општина Кривогаштани. Да не ги дискриминираме жените земјоделки, а од друга страна една ваква мерка е одлична мерка за зголемување на наталитетот во државата. Вчера се објавиле и двата јавни повици за грантови од по 10.000 евра за сите регистрирани мали оператори со храна, меѓу кои најголем број се жени. Целта е во следните 4 години со програмите на Министерството да се поддржат со грантови и облици на кофинансирање и да се создадат и креираат 2000 нови мали семејни бизниси. Да создаваме услови и за жените и за младите да останат тука. Од овие мерки се задоволни и од Федерацијата на фармери. Ќе се влијае позитивно за зголемување на бројот на регистрирани земјоделки и земјоделци и исто така ќе се влијае и позитивно на зголемување на бројот на млади фармери и жени. Во иднина регистрираните земјоделци ќе бараат и платен надоместок при отсуство од работа поради болест, според Законот за пензиско и инвалидско осигурување.